Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ од Струмица годинава прославува 70 години постоење. Со фотографиска изложба беше означено чествувањето по повод 70-децениско работење на училиштето. Фотографии кои го отсликуваат минатото и сегашноста, изјави директорот Димитар Ѓоргиев. Фотографиите се најдобар доказ за времето што поминало, спој на едно минато време и денес. Токму затоа ми претставува огромна чест и задоволство со сите вас овде вечерава присутни да ја отворам оваа фотографиска изложба. Преку оваа фотографиска изложба сакаме да се навратиме назад низ годините што поминале, за да добиеме една јасна слика за тоа како училиштето се развивало во текот на своето 70-годишно постоење. Оваа изложба на фотографии претставува времеплов низ годините на формирање, работење, опстојување на училиштето преку 50-тите, 60-тите, 70-тите, 80-тите, па се до ден денес. Овие фотографии носталгично не враќаат назад во времето, но и не соочуваат со денешнината и не потсетуваат колку сме успееле во нашето 70-годишно работење. Прославата продолжи во големата сала на Домот на културата „Антон Панов“ во Струмица. Седумдецениското опстојување означува период на една голема зрелост во едуцирање кадри од земјоделско-ветеринарната, хемиско-технолошката и здравствената струка. Големиот број државни и меѓународни награди и признанија за училиштето со најдобра уписна политика во државата, признанието еко училиште со заслужено зелено знаме како едно од трите најчисти и најбезбедни училишта во државата, се силен мотив кој ги води вработените напред кон нови успеси.